Lotrel sprivel, čoveče. Имавме страшен викенд со NBA All-Star 2021. Ој носталгија ми буди со 90-тите там. Што гледаш, бе? Ало? Дечко, тие... Па, бе, уште живееш ти у 90-тите? Тие три сата што си ги поминал у гледање All-Star годинава, ке си ги бараш еден ден назад. Ке ти биде жал што три сата од живот си поминал на овој All-Star. Е, ова, ова која си играло, NBA 99-та, тоа бил All-Star. Ти гледај ги, Скоти Пипен, Грент Хил, Шек, Карл Мелон, Гери Пейтон и Тим Данкан на наслов. На сега да сакаш да правиш албум NBA, кого ќе ставиш на наслов? Јанис, бе, брат, Јанис. Јанис централна фигура, само него, нема потреба. Сам си поставувам задача да ги откријам добавлячите на субстанци кои ти се, пошо трезен човек, тоа ти е, не може вака размисла. Тоа ти е, ради MVP-то на Јанис, тоа те мучи тебе или од што нема спектакл, нема борба, нема игра, нема дефанзива, нема ништо у нови... Ја мислам дека Јанис треба... Последниве години, така? Тебе треба да те плаќа вино, некоја храна, облека, праќа се брендирано само Волку колку ти што значи дај да го видиме друга род да ти кажам зошто никад се вака не расположа зашто не го поштува играчов и кога виде кој ќе биде MVP без ниту едно промашување со 35 поени какви такви леле наш ове абе живеј во денешницата нашо комплекс Сашо така се игра у NBA сега таков е All-Starот. Тоа е најдобро. Лечи, лечи комплекси на All-Star, кај што нема одбрани, шутирал 16 од 16. А до All-Star, Тончи, ајде наредна да му кажам Јанису која група е. Пред All-Star, еве ти. Бредли Бил е најефикасен сезонава до 4-5 март со 1053 поени, па Стеф Кари со 1039 и Јанис со 1015 друга. Само знаеш што е, само знаеш што е разликата? Лилард е 1013 и Јокиш 970. Од овие петорица, само Јанис и веројатно Бредли Бил не може да се надеваат на титула. Нека се испукаат у регуларен дел, пошо у плейоф ги нема. Ало, Сакраменто, Дивац, не можеш да го вратиш. Разбираш, не можеш и да сакаш. Затоа Јанис ќе го вратат, тие што треба го вратат, на фабрички подешавања, чим ќе почне плейофот. Не ми збори за кошарка, бе, не ми збори за кошарка. Слушай, еве за футбол, футболскиот Јанис, знаеш кој е? Футболскиот Јанис. Ке увредиш сега некого, чим го споредуваш со Јанис? Едно страшно момче, брат, еве, од први ве четвртфиналисти ќе го издвоиме. Борусија Дортмунд, најде право, за Борусија Дортмунд и момакот што растура таму, брат. Халанд? Маестро Халанд. Дзвер. Маестро Халанд. Дзвер играчина, брат. Тончи, на 20 години, момакот. Доволно говори оваа статистика. Најмлад играч и најбрз играч што стигнал до 20 гола му треба само 14 утакмици. На најблискиот до него Хари Кен му треба 24. Остај тие, на Роналдо бе брат, 5-6 му треба, на Роналдо. Ама сега ти споредуваш малце неспоредливи ствари. Што се споредам, бе? Абе, у времето на Роналдо... Абе, пак он со времето. Он и остани у 90-ти. Карлес Пујол играл, бе, Рио Фердинанд играл. И, а сега кој игра у одбрана, брат? Е, па кој ти се одбраните сега? Миле од студеничани, кој? Па... Такви ликови. Абе, не се за никас, не се за детето. Гризе, брат, гризе. Гризе, ама сега овие од УЕФА малце се некоректни тука споредбата со Роналдо, ај овие други Хари Кен шо му се современици, со Роналдо го споредува. Шо Роналдо, што, каде е последните три години од како си замина од Реал? Сакаш да ти покажам каде е? Роналдо, сега да се пензионира, пукај, брат, доволно направил. Што доволно направил, бе, Роналдо од како е у Јуве, оваа слика, брат. Го изедува од Ајакс у четвртфинале, следува Лион, осми на финале и сега од Порто. Тоа е пошто екипа не е до него. Е, да не се увредат овие поддржувачите и фановите на старата дама, ама со Роналдо. Од стара дама само стара ви останат. А не и само Роналдо, баце. Сега ќе ти покажам еден главен предводникот и легендата италијанска каде е после поразот од Порто. Знаеш ли кој е овој? Маестро Пирло!
Вака изгледа, брат. Гледа сам кога не разджапаат пир листи, бе. И што ама, пир пази, листи, да немаш... ќе шутнат сега толку. Ама тоа многу ако и не го шутнат, мораш да разбоиш играч од тренер, бе. Ти не можеш така, да му даеш на некој да се учи на Ювентус. Во Ювентус доаѓаш као готов тренер, бе. Се учиш у Фиорентина, бе. Се учиш у... У Бреша, бе. У Бреша. Како у Беневенто, како Инзаги. У Ювентус доаѓаш кога си готов тренер. Не можеш ти да се учиш. Затоа нема да го плукаат Инзаги, бе. Зашо? Е, а ми се свиѓа се ова што го спомна Преска, а и Роналдо тоа што испаѓа три години, мање битно. Испаѓа од Ајакс, од Лион и од Порто. Пушти Тончи еден ново оптимизм. Ювентус вика, испаѓа од Лига на Шампиони три години поред од Ајакс, Лион и Порто. Вика, овие три клуба биле прогласени од председателот на Ювентус Андреа Ањели за недоволно гламурозни за да учествуваат у супер европската лига што е спрема. Така и кога би бирале би ги одбрале ниф нели у нокаут фазата у Лигата на Шампиони. Да, пошто они со негламурозните вака ако пројат со гламурозните шо ќе им се деси. Тоа е никад, ама како и да е предвидувањето ти се покажа точни, брат. За Јуве одамна ти признавам, рече, ако го мине Порто, демек може да ги замешаме со Бајерн, Сити и ПСЖ. На Ювентус му треба само тренер, кој што е готов се пече спрена. У пониски лиги како Пирло, што ја Пирло не векам, али Пирло едно 2-3 години ка прошета негде малце да видиме што ќе направи, па потоа нека се врати во Ювентус. Нека скокне у Шкотска, бе, брат, така? Да, нека скокне. Гля, како што направи еден момак многу паметен, клубска легенда. Не може да направи. Клубска легенда, ама знаеше дека чергата моментално не е доволно долга за ти Ливерпул така да го е. Тренираш. Си отиде у така Шкотска, е. Си набил да сиви, да си набил да его. На Сити име, јасно збориме за Стиви Джи. После 10 години и носи титула на Глазгов Ренджерс. Најбитниот ливерпулчанец после Битлси. Пушти Тончи. После 10 години конечно се надминати Селтик. Лутите ривали. И тоа со 20 бода. На 5-6 рунди до крај. Глед, од лигата. Така. Немаат ни двоцифрен број примени голови. 20 бода пред Селтик. Ќе ја крене јубилејна никад с 55-та титула на Ренджерс. Мене ова не ме убедува доволно дека Джерарди е уште тренер за Ливерпул, пошто Шкотската лига, брат, освен Ренджерс и Селтик, другите ти се како ти кажа. Во ред и последниве 10 години што не се појави лик. Точно бе, ама треба и он прво да напред на прескакалица. Ама боле вака, него као Лампард да те шутнат после X резултати лоши, покре тоа што направи ланската сезона. Ама Лампард, забораваш, прво се челичаше у Чемпионшип со Дерби Каунти и со Дерби Каунти играше финале за влез у прва лига која што го изгуби несрекно. Так брат, Дерби и Глазго која ќе ги ставиш на поише тежи Глазго. Па Глазго Френджерс да го ставиш у Чемпионшип, мислиш ке се бори за влез у прва лига, нема шанс, игра со Сен мирани со Килмарнок. Ја мислам дека за Жерарди било паметно една-две сезони у Премиер Лига да одработи у некој Кристал Палас, у некоја таква екипа, па после да си продолжи у... Ке идеме, ке опобараме да видиме каде. Да. Слагио, ти пошто си од скоро натурализиран аеродромец, ајде, мора вака во аеродромскиот фолклор и наследство, ја вака малца те упатам. Иако владае некоја мисле, некоја прецепција дека нас во ДНК-та ни се тренерките, нас во ДНК-та ни е МЗТ. И секој мора да помине ни земзете у некоја форма, дали како навивач, дали како играч, дали како тренер, ама ни земзете секој ќе помине на некој начин. Само ти ништо не си поминал, ама нема веќе, ајде, прочи. Па, затоа МЗТ е успешен, шо ја знаев кога се тргнам од него. Ама ретки се и луѓе што поминале ни земзете ли поминуваат во сите три форми. Еден од тие ни е нашиот денешен гостин, Ѓорги Кочов. Така. Джоле, добре ни дојде. Добре. Пак одма на старт да ти кажам, фала ти за добра соработнички сега у Сарајево. Е, скока ше може да го соберам по студио. Ништо. Фала на играчите да ти кажам. Да се множат. И ја им рекол фала на играчите. Тоа ќе беше голема штета да се загуби. Сега, додека е тазе балонот кој што току заврши, вака едно сумирање на впечатоците и веќе вториот балон, т.е. вториот, првиот после овој ни е пред врата. Нема се случи за 100 години, него баш блиску ни доаѓа. Искрено сум задоволен од вториот, третиот балон како игравме. Задоволен бев и од првиот, меѓутоа вториот не. Овој без можна да кажам да сум задоволен. Игравме далеко подобро, например, од претходниот кој беше Бања Лука. Изгубивме една несрекна, да кажам, оваа последна. Работнички ја доведовме да се случи да изгубиме, се срегат одејзе.
И тоа нешто што најше ме радува мене е има напредок во игра. Тоа е најважно. Не можеш да не играш, а да се надеваш да поедеш. Може да поедеш и еднаш два пати на среќа, но и тоа мора да бидеш. Мислам дека ќе биде нешто поедеш. Добро, почнавте ли со работнички, по-добро продолжите. На крај земам младост, дури не сакавте нели да го коментирате после тоа изјавата. Да, имаше некои таму, некои причини зашто не сакав, али добро, тоа остана таму. Мислам дека треба и таму доста. Што било во Сарајево, нека остане таму. Дека почнавме убаво со најавата, мислам нека започнеме од старт. Да. Тончи пушти една фотка за Джоле пред некои 26-7-8 години. Да. И тоа стартед 24 years ago, но во 2017. Та, ова е Гърга Пулески екс Едвард Кардек. Ја ја тамо завршава. Јубо и спомени тогаш. Мислам дека и на стрика пишува фотостудио Цевка. Покојни, покојни. Покојни Цевка, да. И он има, имаше, стварно имаше одлична школа. Професорот Мики предаваше, имаше и Стефче, беше Цевка таму. Милон Димовски и Стефче Василевски. Истина бе, сите деца сакаат да играат кошарка. Тогаш беше хит да играш кошарка. Почна во работнички или мазав? Вака беше, да воја на вистината. Имав 12 години, до 12 години, од 6-7 години тренирав во Едвард Карде. Прво беше Брајка Луковски се викаше, школата, на мој многу добар пријател, на Јанко Луковски. И таму беше Мики, беше Стефче, беше Цевка, после тоа се смени во АС, таму тренирав до 6 години. После тоа отидов во МЗ-та на тренинг. Меѓутоа на тренинг имаше едно, не знам, 50-60 деца. Положив три пати. Положив три пати и татко ми вика, слуша, идеме во работнички. Како знаеш, во работнички? Вика, мајде, окей. И имаш исто селекција таму, само беше малце поиша, по-малце. Беше покојни Цевка тренер. И као ги селектираше, стварно ги селектираше. Батка дојди за две дена, батка остани за пет дена, остани ова. Ме фатина, да ти кажам, и останав таму, останав долго време. Бев многу ситен, бев многу мал, се мислеше дали ја ме трва. Али ме фатинат, знам нека некои вежби, не знам да ги правам, па само што завршував со тренинг, одев позади кожна кај Карда и кај Грѓа Пулевски, таму ги вежбам. И за едно 2-3 месеца веќе се изборив за статус. Така, остана најдолго, колку таму, десетина години? Прв пат дебитирав, прв пат ме стави Марин, ме стави во прва екипа, имам 15 години, Емо Райкович, мислам, беше повреден. И бев ставен на список и ме соблеше тука против МЗ-те, преполна сала. Имаше тука, имавме една игротека во мало. И ја им кажам, слушайте, вечер ќе ме соблежат, знаеш. Ајде, беге, као купиј, беге, ајде. Добро, беге. Ја тренерките од Емо Райкович, три поди подвиткани ме соблега. Кочек ми било да се земам. Мислам дека превише време останав таму и тоа мислам дека ми сметаше во кариерата превише време седење на клуб, али добро, тоа е. Се ми добри спомени. Меѓутоа сите мои другари, најдобри другари, сите беа болни за МЗ-та и кога дојдов во МЗ-та, тоа беше 2010 година. Враќање на своето беше. Да, тука мислам дека беа пресекни и можам да кажам дека и за прв пат као играч почувствував што значи да бидеш играч во Македонија. Знаеш, публиката доста ценеше. Поготоа ние таа година бевме на доста борбена екипа и навистина е цена. Млад почнаме ли во тренерските години? Па да, релативно млад. И помине и оние младински репрезентативни. Да, поминав прво Вардар почнав. Идејата ми беше да бидам кондиционен тренер, не сакав да бидам прв тренер, затоа што знаев колку е стресно и ги гледав тренерите, цел живот што ми се тренери, ги гледав како функционираат, како живеат. И викав дека тоа за мене не е, али така излезе. Се поклопија некои ситуации, у Вардар им снема тренер, Мирковски беше тоаш тренер, се отиде во МЗ-та, се отвори ситуација и тоа се фатив за работата. Логичен след на настаните ти беше и да те викне и МЗ-та, те изненадили од МЗ-та? Знаеш како беше, Вардар прво ми дадоа екипа, али тука тоа е таква е работата. Ми дадоа екипа која навистина беше многу добра. Во Мирковски уста екипа која што беше стварно многу добра и она само има. Они ми помогна мене. Освоивме титула и сега следната година, као демек немаме екипа за М18-а, сите ни предвидуваа максимум да влезем во 6-4, тие деца направаат пепел. Значи играат така добро што ги памдам да га сум жив. Така беше и за
за прва лига како дојав, така беше и МЗТ. Знаеш, секогаш си на некој тест. А иначе, дали мислав дека ќе ме викне МЗТ, па мислав дека ќе ме викне МЗТ. Искрено, знаеш, мислав. Не очекував толку брзо да станам прв тренер, меѓутоа се случува таква беше ситуацијата. Беше тешка сезона, што е вистина, Жејко го кажеш до крај го терав да остане, да ја заврши сезоната, зашто знае дека е многу тешка ситуација. И атмосфера, и... Да, не се навраќаме. И така излез, така излез. МЗТ не може да се помири со ланската сезона, мислам. Баги расправи на релација МКФ МЗТ. Може да е прекрупно за... кажеме дека ни зема титула, ма ни зема можноста да се освоиме титула. Бевте најгласни за да се доигра сезоната, не да се додели, нели? Од тој аспект сега, колку ние имаме болни и колку на дневно имаме болни, тоа ше имаме поеден двајца, ја мислам дека можеше тоа сега се заврши. И цела сезона имавте сјајна башка. Али беше непознаница за сите, реално. И Лазар Лечич имаше нели предлог во Маврово еден балон да се организира. Види, сега од овој мој аспект, може кај сакаш да игра. Да, тука седим у студио, сме без маски на крај град. Во тој аспект може сега си. Значи изгубена шанса за уште надзвездничка. Па изгубена или не изгубена, не можеш да знаеш пред време, али мислам дека бевме у добра ситуација. Мислам дека бевме у добра ситуација. За разлика од сега, оваа сезона накратко е домашна. Мислам дека сега имаме одличен тим. Немаме некој играч кој се издвојува, кој е на пример поинтески скорер, опасен. Меѓутоа мислам дека имаме одличен тим. Намерно направивме некоја екипа која е млада. Реално и странците, ако ги гледат, осен сега последниот плеймекер кој што искусен, другите сите се млади играчи. Мислам дека се супер млади, едноставно сезоната беше таква каква што е, да ни е многу тешко да го играме тимот. Да ти се разболеат двајца, па тројца, па четворица, тешко ни беше. Меѓутоа сега ме радува ова што го гледа в последниот утакмици. Има доста напредок. Ја верувам дека може да бидеме добро. Поготоа имам, мислам, тим кој може да игра сериозно добро одбрана. Како ги виде овие квалификации за нас? И морам те прашам како општо ти се чини оваа заврзлама што не можат најдобрите тимови да ги изнесат квалификациите за своите репрезентации? Не знам што да ти кажам. Стварно разочарувачки беше за сите нас. Имавме добра атмосфера, добро тренировме. Меѓутоа се случи тоа што се случи. За Естонија се разболевме таму, не затворија, не можевме да одиграме. Одигравме тука многу напревар. Реално одигравме доста напревари, кај што е тешко да држеш форум. 4 утакмици за 5 дена. И мислам дека тука изгубивме утакмицата и она што се изгуби во Скопје, мислам дека тоа беше меч што требаше да го добиеме. Али тоа е што. Овој аспект, дали можеби е подобро што не успеавме? Бидејќи може би на европското ќе бевме само топово место за протиници. Ова никој ме праша исто пред некоја време и ја му кажав со овие збори. Другар мој ме праша, ајде што ќе правиме таму топовско место. Кажам, ти будала ли си? Затоа тренираме, затоа играме. Значи, стварно мислам дека ќе беше екстра за сите. Има Македонија сега нови млади играчи кои стварно мислам дека може да играат. Сега не сакам да спомнам имиња, али стварно мислам дека во иднина може да се направи стварно добра реализација. И веќе се направи еден добар потек што и чекор што се повика во реализација, што се викна, да им се покаже дека се смета на нив. И мислам дека може да се врати Македонија за некој време. А дали требаше шанса може би да им се даја на младите, најмладите тројцата? Кој беа Лука Савичевич, Симич. Сега незгодно прашање ми постојам. Бидејќи дилема многу, нели, се пишува, не знам, го помладуваме составот, а не им се даде шанса барем некоја минута да види нешто. Да го почувствуваат. Е, можат, добри се, можат, верим. Слушам, слушај, тоа се е Лука на селектор. Момента е, значи моменти беа упрашање. Може би требаше да им дадеме некоја минута, да. Може. Кој ти бил тренер на, тоест кој ти е тренер кој што се угледуваш, на пример сега, од некој кој што собираш? Играчи, не знам да ти кажам искрено. Не знам, имавме екстра играчи во Македонија, имаше Врбица, Пеце, Владо.
кој ми беше онака омилен као дете, ми беше Грин Хил, која памте. Нешто што си... Грин Хил го те паа повреди штета. Да, многу го сагав него. Го има тука во едниот фалу, мега го е, го има него. Многу финти крадав исто, те имав еден другар ми е од мало. Он играше у МЗ, дека од деца беше слава многу добар долку од деца, сега Саша. Од негов крадав исто финти. Имаме ни една им... тренер, дефинитивно имав добри тренери, имав среќа да имам добри тренери, во Македонија сите скоро тренери. Ми беа, почувајќи од Панче, Цевка, Тодоров ми беше, Марин ми беше, Маши Србиновски ми беше, Ацо Петровиќ ми беше, значи сите се тоа добри тренери, имав шанса да учам. А вака, од, да речам, од европски рамки или светски, Девид Блат, очигледно ми е... Ти беше следната. Очигледно ми е умилен. Тонши можеме слика со Девид Блат да ја... Ученикот, да ја надигра да, учителот и да на терен го преслуша. Марин. Знаеш како, тоа така изгледа некојаш од страна, меѓутоа Марин е стварно навистина опасен тренер со многу големо знаење, што знае стварно материјата, меѓутоа играат некојаш играчите, знаеш. Ситуација. Да, е една. Да, ова е со Девид Блат. Тоа како, човек со преступачање? Па да ти кажам искрено, ние бевме зачудени, бевме јас и Мирко, тренирал Мирко од Густер и бевме изненадени како они таму се однесуваа со нас. Са кој дошло од некој Джоле и Мирко, он беше тоа тренирал на Густер, на Вардар. Они беа со нас отворени и после тренинг и пред тренинг. Беа стварно навистина многу нормално. Така. И очигледно сите такви тренери, сите така успешни луѓе се многу нормални. Очигледно, овие што се маца, знаеш како, поискомплексирани ме, тие се маца позизнати. Имаше Девид Блат една епизода во Кливленд. Е, сега доста се збори дека таа епизода заврши како што заврши заради егото на Леброн Джеймс. Мислиш дека во НБА им се дава малце превише простор на звездите на сметка на улогата на тренерот? Играчите во НБА мислам дека имаат превише назначение. Она тренерот тука само еден менаџер, разбирате? Тоа се случува веќе во Европа, во Евролига. Баш сега имав една комуникација кој со тренер од играч од реализација, не сакам да ја именувам, кога ми вика, мораш да се смениш, не може толку да тренираат. Кога вика, ако ти изведат, мога да ткана таму, сега да не кажам Шпанија, Франција, ама тренираш ли много? Готово, не пустиш. Ке те шкартираат играчите, знаеш, како мора тоа да биде еден тренинг, као, тоа е биде избалансирано. Мислам, нега, тој прави цели Европа. И тоа е катастроф. Реално е катастроф. Покрај кошарка следиш другите спортове? Футбол? Ај, са прв пат ке ги откривам вас, ништо не следам. Само кошарка. Шо джамли, домино, шо следам? Ке мене дома секојаш, татко мислам дека ги имаше гледани и оние не знам како се викаат, оние што чистат оние на мраз. Еј, карлинг ли беше? Немаше нешто што не гледа. Значи, некоја будалаштина беше тоа. Тоа се седнува и се гледа секој спорт што пусти. Исто и мојата супруга сега исто и она прати спорт, ракомет, поготово беше изгора. Ја ништо не гледав, освен кошарка, цел живот, само кошарка. Ние како Гага 3 Plus со медија так продукцијата наша, со 500 евра ваучер сега ќе направиме едно лифче со 5 утакмици кое што ако ти испадне добитно, можеш да го донираш хуманитарно по свој избор. Ако добиеме лифчето, го донирам кај Крсто во МЗ-та, а он кај ќе го сподели со кои другари, него си. Вака до сега ни со коефициенти ни проаѓа до сегашни ве гости. Значи морам да ги победам барем тие 5 до таму до Лина да стигнам о Кикедијам, добро? Одма до Лина да стигнам. Мисля, че мейл се Павлов и Лина. Ништо ми напре. Една да поводиш над Наумчо и над Христоф си. Окей, до Емил да стигнам. Е, до Емил. Знае каде меѓу Моника и Дорче. Арсенал Тотенхем. Да, лондонско дерби. Икс. Икс чист. Икс. Добро, пишуваме тоа икс. Никац. Јас мислам оваа ќе биде ДД 3 плюс. Тора више од прво. Дортмунд Херта. Дортмунд Херта. Од 0 до 2. Очекуваш да нема голови, а? Обично кај овие па поише паѓаат голови. Остај тоа спорт. Ема прави. Така, уште е, пише така, 0 до 2. 0 до 2. Не се плаши, ќе се факен. Кец и од 2 до 5. Јас ова мислам дека ќе има голове, еден гол прво дека ќе има и два гола второ дека. Кој ќе ослуша после? Кој ќе стручњаци се правите? Гетафе Атлетико Мадрид. Двојка е стана. Ја пишуваме двојка.
Јас тука имам двојка и два до пет. Двојка и ГГ триплус. Како играме ова? Еден икс од 0 до 3 јас играм. И ја идам ГГ триплус. ГГ триплус? Да. Кочов триплус ја играш? Не, не, чист кец. Јас сагам ризич. Кец. Добро. И последен е Торино Интер. Татко, Интер мислам дека не видиш и Ювентус. Мислам дека си Интер. Интер двојка. Колку е радост. Интер двојка, така? Добро. Интер е страшен. Интер игра страшно. Гол прво, гол второ. Гол прво, гол второ. Па еден гол ќе падна прво. Јас одам дека Интер ќе тепа и дека ќе даде гол у двете полувремења. Двојка и тим 2 гол прво, гол второ. Вие сега нашите гости им даваме тука и своји видни предизвици. Испремивме тебе еден предизвик, а тоа е имаме 6 европски познати кошаркарски имења кои што поиграле у НБА кратко и поиграле за една екипа. Ама не се разместени. Сега ти треба го најдеш човекот со екипата. Василий Спанули беше скоро сум убеден дека беше во Хјустон. Тоа е Спанулис. Да. Раджа беше во Бостон. Добро. Сабонис беше во Портланд. Така. Паспајт беше во... Кај беше Паспајт сваме? Ќе ми прости Наваро, ќе ми прости Паспајт и Као. До сегашните ги погоди, така да... Да, до сегашните знам, мислам. Да, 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 че исто. Ајде, трофни, да видиме. Паспајт... Можда Мемфис, можда. Паспајт ти беше во екипа за која шо викава дека игра европска кошарка. Значи Сан Антонио, окей? Така. Сан Антонио. Уште Наваро и Каун ни останаа. Наваро Кливленд? А? Па... Каун, Каун ти беше. Не, не, Саша Каун беше Кливленд. Така. И Наваро ни останува во Мемфис. Во Мемфис, да. Да, те поштедивме обично по-тешки предизвици. Дали, глеј, какви европски имиња во НБА знаеле кратко да се задржат. Джоле, утре сега ние пример како аеродром, ако се отцепиме и прогласиме на зависност, дали треба да направиме аеродромска репрезентација или МЗТ го трансформираме у репрезентација? Па добро, сега може да не радува, МЗТ имавме доста репрезентици и сега и... Па и стандарда. Последната година, па и стандарда, да. Али играме баш доста македонци, па е супер. Аеродром може да биде своја држава. Па се стремиме нека и тоа одамна. Па имаш ти, мислам дека најше жители имаме у цела Македонија. Имаш све, немаме кино, и кој гледа кино се? Ништо. Само уште театар ќе едно да направи. Е, театар може, да. Театар сала, може. Имаме трговски центри. Театар имаме глумци, имаме добри у аеродром, значи може да река имаме, глумци имаме. Може да се да функционира, топ. Уште само пасош да изработиме, слагам да го вратиме некако... Не, он зависи колку години ќе помине до тоа. Он веќе е моја втора дека у аеродром. И баш у моја мало го имам видено, значи втора, уште две ти треба минимум и после си сейф. Па толку е държава. Да има за натурализација процес како ќе иде. Видете само до кај е работата со отцепувањето со другата леска. Се полагоди. Джоле, са ние имаме многу фин адет овдека. Сите се подпишуваат обично со црн маркер, за тебе плав спремивме. За тој што ќе дојде после тебе на Дзичево да те види и тебе вака со автограм. Повели. Ова е слика. Не мислам дека ова го е. Ева, вака. Имаш една интересна и од репрезентација и убав статус пиша наслоче. Се е добро, само цвикот вика криво е. Тој ми е другар и тој стално пишува. На било кој статус он е прв. Да оменјате тренерот, он пишува прв. Менјате го тренерот. Поима нема тренерот. Тренерот изгуби. Со такви пријатели не треба не пријатели. Што преш ме, мујгам, Индијан, што преш? Ајде бе, што има вешки. Нека се забавија. Како бе се забавијат, будало една покрајаш маса. Бенефициран стаж треба да ти плата за такој другар. Нека се забавијат. Обештетување ќе барам за никад со број со вода. Качо? Джоле, фала ти. Мислам дека си направивме убав муа, бе. Дишки, многу ми беше мило што ме викнавте. Супер емисија, супер разговор со вас. И се надам ќе фатиме ливчето, искрено да дигаш. Кочов демек не прати фудбал, за нешто не послуша, нешто посеќавање татко му за кого навивал, нешто кое име му се свија за типување. Ма се осеќа тој тренерски инстинкт. Сака ризик, сака борба, сака изненадување, престиж.
и така и типуваше човекот. Ова било убаво тој тренски инстинкт са и на Лифчево да го преточи. Така за жал не може да се каже за Емил. Еве Емил прати фудбал, ги знае, каште ги знае сите. Од петте утакмици една само ни погоди и тоа која една? Ја погоди Сити Манчестер Юнайтед X2. Со една утакмица 2:40. Двојна шанса. А да, ние царе, ама го покажи среќа дека на Сити ќе му се прекине низот. Ета. Ей. Тоа е голема работа. Али ти си човек екстрем. Прошлата 0 од 5, сега ти фалеш 1 гол за 5 од 5. И мене 1 гол за 5 од 5. И тоа за малце ќе фате врата, ама ајде да ги видиме кои. Конечно, емисија немам што те кудам бе човече. Види, таа што ми фалеш 4 фатени. Така, 4, само чекавме Сити Юнайтед, јас ја чекав за гол више у второ него у прво. Само кај мене. Сакав дека рече ти гол прво, гол второ, го сакав тој тип да го играм, а ти го спомна, ја викам второ, више прво и... Само да не доаѓа тие што не гледат у заблуда, јас го погодив и Атлетико Икс било кога, иако не е заокружено. Така да ја јам 4. Добро ми, Никол, шуева 15,57 квота. Ке те проверам после, успееш ли да бе, те фатам ли? Знаеш шо ќе стои на екран? Нема врат, сам ќе бидеш обесен со нозете нагоре, цела емисија и пред гостин и ќе им кажам зошто. Успеам ли да те фатам дека ме крадеш? Взимај билтен и паралелно со мен. Годел ќе те проверам. Се бунеше дека сум се радувал, а немало ни 10 разлика, па ја да ти исправам неправдата. Конечно ќе почнам дигам. И отидов скоро. Конечно ќе почнем. Дешко, јас уше две утакмици, у стотките сум. Ривалството почнува од сега. Она што обележа последниве денови, што однака посебно привлече внимание, е еден женски фудбалски. Едни фини дами. Тоа не само внимание, го постоја нови стандарди у... Бога ми рад, да. Славење, шампионски стандардни, веројатно. Да, да не им должиме многу, веројатно га сакаат... Кој видел, кој не сега ќе ги подсетиме, како... Таа неправда тие што не се видел. Изгледаше тренингот на ПК, ЖФК, Каменица, САС. Креативно, ова веројатно по фермата победа, од 18 милиони. Чекай, Никас. Ој, тука де се ни залифи на тебе, брат. Не сме јас без речење ништо, брат. Ева го Никас. Ева стилот на Никас. Фин потек на дамите од Каменица Саса. Вака се прославува победа, титула, трофеј. Вака се прославува. Дека и во македонски услови, кога си ограничен со ресурси и со инфраструктура, дека креативността наша балканска и македонска пршти над нивото на 100%. У светскиот спорт, брат, знаеш ли како се слава титул? Ама на противникот. Како? Тончи, пуштај да не должиме многу, брат. Ке им стане јасно на нашите. Ова е прославата на Федерер на дал да, понеделникот? Многу јасно, брат. Сега, да ќе не фатат ова на тапети, на со пушка ќе не гаѓаат љубителите на Федерер и на дал. Ама... Шо е, со пушка? Дали рекордот вика дека Джокович има највише у историја недели на прво место на АТП? Има. Але, шала на. Најболи на сите времења има. Тешко дека кој може да го урне. Шала на страна. Дадоа кратки изјави Федерер и Надал. Тоа не ги очекувавме долги да бидат коректни беа во изјавите. За кој ден навиваме ќе плачеме по нив за едно 20 години, така, ама за Федерер има една многу друга интересна ситуација, баш со ова 311, Федерер има 310 недели, Джокович 311, тоа пушти ја прво сликата, па ќе искоментираме. Многу се наложи, а никад на ова. Да, глед, мислеја дека сега е. 311, number one. Е, што е приказнава? Турнирот во Хале, 2018 година, Федерер играше 3 години со Борна Чорич, идеме како Тепа Федерер, 311-та недела ќе почнуеше на прво место и они уше пред финалето се спремаа дека ќе Тепа. Па колку траго подцениш ти противникот, ама братот Борна Чорич, братот наш хрватски, мореше на Федерер де си пошо и го врати. Си остана на 310. Така и месец дена на ноле му дозволи ба побрзо да го надмине. Али барем тортава му се доволи. Многу ми не се наложи, а демек тортава сега му ја испратил на Джокович, ама не е така. Да, Федерер, мислам дека после тортава му преседна тортата со 3 години
закаснува. А ја верувам за неколку години никад ќе следува торта и кога ќе ги надмине и како апсолутен мастер рекорд на најпрестижните 4 турнири. Грен Слемови? Да, уште три му фалат, брат. Уште два да ги изедначи, уште три да ги надмине. Ај, може да оваа година. Кој навива тоа се деси, кој навива тоа да не се деси, а ние навиваме. Тоа да се деси. Ние навиваме тоа да се случи, а навиваме и да си турите вака по избор нешто што ќе ве растерети, а си направите некоје мезенце што ќе ве растерети, да ги погледнете нашиве емисии и ова, и тие што ни се... Па и да стават некој коментар, лош, добар, не е проблем. Каков и дај, ние не се лјутиме, шернете, сабскрајбнете или што би се рекло, пишете некоја идеја што канал. Сакате да видите, да слушнете. Така, и едноставно уживајте у тоа што ни го нуди спортот и освоите некоја Лига на шампиони на PlayStation секако.